Матеја Огњановска, имам 17 години. Сакам да беседам од причина што ова ми е прв пат каде што можам јавно и гласно да ги искажам моите ставови за некои одредени теми кои сметам дека се голем проблем во нашето општество и нашата држава. Сакам да зборувам на оваа тема од причина што верувам дека многу малку се зборува, а според моје мислење треба многу повеќе да се зборува и дека не треба да биде табу тема, туку сите проблеми кои водат до моите лични ставови за оваа тема, мислам дека треба да се решат. Ние може би не размислуваме каде завршува зборот кој излегува од нашата уста, од нашето срце, од нашата душа. Зборот е голема работа, ако размислиме добро и повторуваме една иста работа со верба. Еве една актерка, наша позната постава, ми вели тихо, секоја година што играм некои трагични улоги, почнуваат да ми се случуваат во животот. Ние зборуваме за збор кој има сила да отпатува до нечие срце. Видете, традицијата во Македонија за зборување е голема. Ние не можеме да направиме политичка поделба, донеле одлука вака. Ние имаме, например, од античкиот период двајца најголеми говорници, Исократ и Есхил. Пазите, најголемите говорници во латинскиот свет, во Атина, биле представници на македонската партија во Атина. Нивниот спротиставен Демостен, син Демостен од Пајониец, самото име кажува дека е од Пајонија. И една цела традиција, Орфеј со словата, македонецот Пиер го овел култот кон деветте музи, Аристотел со реториката, потоа доаѓа апостол Павле во Македонија, македонецот го сонува, па доаѓаат Кирил и Методија, па Климент доаѓа, па Богомилите и доаѓаме до современиот македонски театар, да не заборавиме дека на Кокино се случувал обреден театар далеку пред Дионисовиот театар. Пазете, ние зборуваме за една традиција на општење, на зборување, на играње на песни и ора и принципот на македонскиот драмски автор Еврипид, кој на дворот на македонскиот цар Архелај го вовел Деусен махина. На почетокот и на крајот на представата го повикувал Духот Божји да даде сила. И тоа доаѓа точно со оној стих од Јован. На почетокот беше Словото и Словото беше во Бога. И она што им го кажувам на студентите, и Словото стана тело и се всели во нас. Ете, тоа е беседништво, да стане Словото, да оживее во тебе, да го живееш, да веруваш во него и да ја пренесеш таа слика со сила и страст. Зборовите, што ви ги кажав, се дух. Зборот има духовна димензија. Добро кажан збор во сила, развејте ги! Баријаците наши се паметни со години. Најинтересно од се, кое го открил во тој царски јазик Коине, на кој што пишува дека, што го нарекуваат старогрчки, заменската форма на името на зборот е дајдухос. Значи, комплетно се разбира на македонскиот современ јазик да дадеш дух, да дадеш живот, да го оживееш Словото, да биде живо Слово. Ете, затоа ги возобновуваме овие скопски беседнички вечери, кои не значи дека не се македонски. Имавме прекрасна дружба со млади луѓе, тие што остана и издржаа со оглед дека е крај на години имаат обврски, ќе ги кажат своите верби, своите чувствени структури, тоа што дури во срасните денеска не смеат да го зборуваат. Денеска нека биде празник на зборот, со полно срце, нека има силата на духот, а на почетокот нашите студенти ќе ви кажат 4 беседи од еден познат театарски апостол Џулијан Бек, кој пред 50 години ги имал истите проблеми што ние денес ги живееме овде во ова наша, ваша, туѓа, поранешна Македонија. Поверете.
мога да остана несигурен и сиот свет беше небезбеден. Секоја минута несигурен. Јас сум одвоен од тебе и ти од мене до смртта, а не соединет. Зашто треба да биде инаку? Од каква предност е ако не постои клисура меѓу нас? Но ти ја знаеш скрпта во моето подскокнувачко срце. Сите раздвоени, погрешно. Сите различни, сите поединци, но сите поврзани еден со друг или зависни еден од друг. Без тебе јас не постојам. Докази. Екстремна казна да бидеш одвоен од животот. Во Јемен хомосексуалците се побувани со фрлање од карпа. Тоа е древен закон. Денес ги фрлаат од авиони. Во нашево време во Калифорнија Кирил Чесмер е погубен во гасна комора за вршење на неприродни сексуални дела. Екстремна казна. Осаменичко притворање. Човечкото суштество, дури и со нашето јавно јазиковрзано, неоценливо, скромно изразување, целото наше тело на падови и неуспех има потреба од метафизичко присуство, близина на други живи суштества. Куче, мачка, птица, мравка, стаорец, маж, жена. А првото нешто за затворот е да бидеш исклучен од сексот. Хетеросексуалното искуство е автоматски исклучено, а хомосексуалните контакти се откриваат, отстрануваат, забрануваат, внимателно се следат, фаќаат, казнуваат. Ми требаш. Ти си мојот доктор, мојот лекувачки деец. Непријателот е отсуството на хармонија. Хармонијата е потисната од системот. Мирот не значи свет без судири, туку свет без насилство. Животот во складност не е без судири, туку решенијата секогаш следат едно по друго, како сезоните природно. Уште, оди кон тоа од секоја страна што ја знаеш. Кој ја одгледува мојата храна? Кој ги избира моите зрна кафе? Кој создава музика во мојото уво? Кој го положува атлантскиот кабел? Кој го чисти мојот одвод? Кој направи чавконожната цивилизација да го измисли сонот за заедницата? Кој е чевлар за моите нозе? Кој е арапски задник за мојата сладостраност? И јас зависам од сите. А кој зависи од мене? Кој сум јас за перуанскиот влачник на волна? За хонконгшката жена која ја бојосува ефтината кукла? За јапонскиот рибар кој ги суши морските треви? За уличниот спанко во Бомбај? За оној со мотика во брдата на каменестите предели? Јас го цицам нивниот мет и им плаќам со доволно стаорци за да ги изедат живи. И што е мојот чин на уравнотеженост? Картата е жонглер. Играј. Крај на 19-тиот или почеток на 20-тиот век. Латинска Америка. Јадност. Бебиња. Рамнодушни. Проколнати. Стари болни жени. Остро студена ноќ. Остар мирис на урина. Чисти луѓе приземјени во нечистотија. Дрвени клупи, а возот секогаш се те терави. Меѓународна шпионажа. Глад. Човек продава сендвичи со качкава лешунка. Северноамерикански начин на исхрана. Минува низ ходникот повремено, но никој нема пари да ги купи. Најопасно е да не вредиш. Ова вреди. Кој зависи од мене? Јас зависам од секого. Како можам јас да го направам соодносот взаемен? Што му враќам јас на текстилниот работник? Мојата уметност? Јас зависев и од докторите. Ти си доктор. Планетата умира. Самоубиство. Кога
кога јас сум одвоен од тебе. Ја потврдува мојата голема зависна љубов. Јас сум хиндустански носач на вода. Јас сум ориз од позадината на мексиканско буро. Јас сум производ од ливиско потекло. Јас сум руска нетрпеливост. Јас сум американска гордост. Јас сум исламско потиснување. Јас сум оаза. Јас сум актер и гледач. Јас работам во театарот за да ги отворам вратите на амбарите. Ја изострувам свесноста. Ги сечам завесите на измамата убаво, за да можеме заедно да минеме онаму каде никој не може да мине само. Тоа е театар на бегството. Од смртта. А сега во последниот век нештата се случуваат побрзо, повеќе луѓе, повеќе свесност на илјада, повеќе хемичари, физичари, инженери, поети, револуционери, визионери на илјада, повеќе идеи на илјада, повеќе продорност од обвивката која не обкружува белоглава, повеќе опозиција, повеќе крутост. Мора да се движиш бргу. Ние мораме. Јас повторувам. Ако ние можеме да чувствуваме, тогаш ние би почувствувале болка. А болката би била толку голема што ние би ја скончиле. Ние сме бесни, бидејќи ние ги потиснуваме нашите чувства. Затоа Могадор стана несигурен. Крај на одвоеноста. Крај на болката. Процес. Едната нога пред другата. Непопустливо прилепувајќи се на мразот, лизнувајќи се, качувајќи се повторно, бидејќи нема што друго да се прави. Ако ги откриеме средствата за да го запреме умирањето, би требало ли да ја изумиме смртта за да ја заштитиме планетата од тоа да стане претрупана и фатално пренаселена? Ние би нашли начин за да направиме тоа да делува. Смртта и изопаченоста не е наклон за живот. Ние сме над природата, ова е поттикот на нашето време. Мене не ме интересира повеќе театарот. Мене не ме интересира кога е како политиката. Се подсетувам себе си да дишам 40 на пати на ден. Ги наговарам мените и артериите. Јас сум збунет, збркан, исполнет со очи најчесто. Секојдневно јас сум надвишта. Има одреден миг во кој медитацијата ме прави свесен за моите стапала склопени под мене и за чевларот кој ме следи откако го добив мојот прв пар. Неговото чукање ме движи цело време. Тој прави моите нозе да чекорат по голата земја. Тој ме носи напред. А јас му плаќам 75 центи. И сите ние одиме напред. Како огромен глечер, неповратно движење. Проблемот е да се заштитиме од уништување на себе си. Несреќа, катастрофа, судир со бескрајната смртна ноќ. Зошто ние сме глечерот? На него, а во него ние сме историјата, а не е надвор од нас. Ние правиме да крвари до смрт. Додека бродот плови, ние тонеме. Револуционерот се крева во ледената пештера. Прави оган на мразоцанки, кога луѓето креваат во стание мразот пука. Глечерската структура се топи, но луѓето се надња. Високо. Она што сме денес нема да бидеме утре. Ние сме над природата. Слава. Необходно е да се открие што може да се стори. Потоа ние смислуваме како да го сториме тоа, а потоа да го сториме тоа. Процес. Трагајќи по нашиот изгубен трибализам, создади нов трибализам. Заедница во која единката не е жртвувана на заедницата, ниту заедницата на единката. Апсолутна заедница. Знаете,
Племето има своја посебна волшебност. Племето е група на луѓе поврзани меѓусебно со љубов. Од тука тие наоѓаат начини како да обстанат и од тука племето има посебна волшебност во повеќе или помалку безљубовно општество. А Општеството неволно ги трпи ромите, бидејќи им го доверило им чувањето на некои од тајните, некои од црните магии. Општеството ги трпи експерименталните заедници, се додека мисли дека тие само работат на изнаоѓање на решение на проблемот поставен пред нас, од непрактичките утописки предлози. Зашто ако тие не најдат решенија, тие самите ќе свенат. Но ако најдат решение, општеството ќе се обиде да ги превземе или да ги уништи. Ова е злокобната тајна во оружарницата на општествениот ум. Мртвото нешто. Зборот племе сега е користен за да ги опише тие групи кои се блиски до оние групи кои никогаш не ги губат нивните соодноси со земјата, со сонцето, со телото, со ветрот, со водата, првобитните нешто. Чие постоење е тестамент за некој вид на природното, тоа е невештачко. Нежност кон нерасипниот живот, животот во склад со природата на нештата. Племето е начин на заедничко вжлебување. Секој член трага по придобивка и добросостојба за сите члени. Тука тие востановуваат заедница во која единките не се отуѓени една од друга. Племето, како и животните опишани од Кропоткин, ги врзува сите своји контакти со мистериозната сила и мелодија. Тоа е жив символ на корисно однесување, на клуч, вечен ритам. Племето поминува, а студениот и преплашен гледач пропаѓа во својата осаменост. Гледа роми, гледа евреи, гледа караван од актерки и актери, ги презира заради нивните вродени таинства, завидува на нивните способности да ги прават, мрази и се надева дека тие ќе ја надминат неговата омраза. И знае дека ќе ја надминат. Прашајте ги уметниците, изведувачите, што сакаат да прават тие? Зошто тие сликаат или работат во театар денес? 1971 и тие ќе ви одговорат. За да ја зголемат комуникацијата. Комуникацијата. Ако тоа подразбира само општење внатре во веќе привилегираната класа. Интелектуалците, богатите и малку побогатите. Тогаш тоа не е комуникација. Тоа е затворање. Тоа е зголемување на отуѓеност. Има веќе 300 книги за настаните од мај 68. А тие кои читаат ќе ја зирнат. Но луѓето се заморени од формата. Тоа е. Дури и револуционерите се уморени од формата. Но луѓето со кои ние се обидуваме да општиме, преку средствата на демонстрација, колку побргу тие се уморуваат зашто само гледаат. Затоа промените на околината побаруваат промена на формата. Сега ние мора да најдеме нови форми за револуционерна акција. Ние се уште не го знаеме магичното љубовно бомбардирање кое ќе ги претвори демонските сили во небески. Ова е амбис! Тој ги соголува старите желби. Телото сака да функционира инако. Нервниот систем ја преименува својата градба. Замислата која го создава огнот, јазикот, медицината, ќе избере други патишта за да живее во светот. Да општи, да лечи, па дури и да избира. Затоа Аристотел вели, изведувачот не бара одигрување, туку состојба да се биде таа повикана имитација. За 10.000 години ние сме живееле во недоволност. Се е недоволно. Сето што го чиниме. Ние не можеме да правиме повеќе додека не ги покачиме нашите можности за да правиме повеќе. Да ги покачиме можностите на луѓето да станат луѓе. Тогаш тие танцуваат околу олтарот, голи нахранети и раширени како надежда, создавајќи ги од своите собствени руини нештата за кои сонуваат. Знаете, јас имав навика да се палам на Моцарт. Пред 20 на години веќе не.
Има нешто погрешно во таа сончевина. Тие липси, тие бисери, тој вкус на трагична крв. Знам дека тоа не може да биде се. Тие што земаат доза на Моцарт знаат. А таа е толку убава што сега тие почнуваат да мислат сега ние мора да ги натераме сите да го имаат Моцарт. Па направете транзистори, магнетофони, дискови со милиони. Се што се случува е дека Моцарт станува или потрошувачки предмет, или статусен предмет. Јас немам нужда да го читам Расин сега. Ниту да го проучувам Плотин. Цивилизацијата на вандалите или фосилите од Африка, тие се уште можат да го оживеат животот во мене. Читање? Зашто служи читање? Иако јас се уште читам стари книги, можам да кажам дека интересот за книги опаѓа. Јас откривам дека е тешко веќе да се погледне слика, ликови. Таа форма на уметноста е завршена за мене. И сето тоа ќе се развие, може би. Како момчињата за кои играв толку телесни игри пред 20 на години. Вкусот на тоа се заминува така. Вкусот на театарот. Мојата култура е нападната. А овој одраз, овој самрак е сликовит доказ за тоа. Религиозен театар. Суштински недостаток на секој народен ритуал, иако тој може да содржи вистина и слава, е дека тој ја расфрла енергијата. Служи за задоволство на луѓето. Зголемување на рамнодушноста и опиум за луѓето. Суштинското прашање тогаш е: како да го венчаме ритуалот толку цврсто со стварноста, така што тој да не може да биде прекршен и обновен, и направен да служи за она која што самиот тој го создал за да го уништи? Одговор: одвојување на ритуалот од принудата. Законот, принципите со кои ние го кодификуваме, односно озаконуваме нашето морално битие, не може да биде применет. Може да биде само проучен, разбран, почувствуван и прекршен. Ритуалот загинува ако стане крут. Загинување е убиство. Крутоста е смрт. Фашизам! Берлин, 1965. Кога ги изведувавме мистерии, германската публика лелекаше. Па вие ги користите истите техники кои ги користеа нацистите. Тоа е истата масовна хипноза. Истиот апел за емоционална реакција, тоа е опасно. Вие мора да бидете разбрани. Кога Джулиан Бек седи во средината на сцената осветлен со рефлектор директно врз неговата глава и не хипнотизира, повторувајќи некои пароли со својот магнетски глас, вие не оковувате со пароли, се додека и ние не ги повториме. Вие не намамувате да се качиме на сцената и да ги отвориме своите грла во бранна екстаза. Не правите сполавени со своите безборовни телесни искривености, со брисоци и со мака. И се додека ние посакуваме да брискаме, вие ни одземате целата разумска способност да го гледаме светот, да го проценуваме светот и да се однесуваме соодветно. Вие не претворате во безмозочни животни. Ние не сакаме да чувствуваме. Ние сакаме да размислуваме. Рационалноста ја убива самата способност за размислување. Затоа што толпата станува поданик на фашизмот, а фашизмот служи за да ги пороби толпите. Е, тоа е она што го рекла. Па која е разликата помеѓу техниките користени во мистерии и техниките користени во третиот рај? Сега ритуалите си имаат своја собствена магија. Магија содржана во самиот апел во психата.
Психата мрази. И психата љуби. А дали сме ние повеќе наклонети кон едното отколку кон другото? Ритуалот кој е националистички. Ритуал кој го буди чувството е отровен и убиствен. Затоа што убиството произлегува од чувство кое е нечувство. Па и новиот свет ќе произлезе од чувството. Во Мистери ние формиравме круг и ја поканивме публиката да ни се придружи без тоа да го направиме правило. Ние апелиравме на слободната волја. Ние ја разбудивме слободната волја. Добро вечер од мене. Професорот прво почна да зборува за најстарото нешто што постои и пред да настане светот. Судејќи по Библијата, прво беше зборот, па потоа настана светот. И ние, служејќи се со убавиот збор и работејќи со средношколците, направивме една симбиоза на убави зборови, кои што тие вечерва ќе ви ги представат. Мене ми е многу драго што јас имав можност да се дружам со средношколците и да ми докажат одново за тоа колку тие можат да бидат вредни, колку знаат, колку умеат, колку може да бидат креативни, надарени. И вие вечерва ќе имате можност тоа да го проследите. Често, еви јас сум се уште млада, често старите знаат да кажат дека младите не знаат ништо, дека ништо не ги интересира, дека гледаат само телефони. И во овој краток период додека работевме, јас имав можност да се уверам дека тоа не е така и тие ме убедија во спротивното, за кое што јас секако не се сомневам. Мене ми е многу мило што имавме ваква можност. Се надевам дека онаа што го работевме ќе ви служи понатака. Јас не се сомневам во тоа што ве чека понатака, особено ако работите со ваква желба и со ваква страст како што работевте досега и знам дека тоа ќе го покажете. А јас се надевам дека ова манифестација наша ќе продолжи, дека ние ќе ги слушаме младите што имаат да ни кажат и ние, односно постарите, да се трудат тоа да го сослушаат и да го менуваме светот заедно за да биде добро место за живење. А сега ја поканувам Ангелина да се представи. Добро вечер на сите. Јас сум Ангелина Делова, имам 17 години и морам да ви кажам дека на вистина обожувам да патувам. А кој не сака? Поготово вака сега кога е студено, па ќе падне снег. Сакам да скијам, да лизгам. А го сакам и летото. Сакам да ми е топло на плажа. Леле да ви кажам летос кога бев на една плажа у Грчка и тоа не на прв, на трет крак. Како сум си... Добро, нема врска. Ние сме додени сега за тоа. Што друго сакам? Сакам да волонтирам, да дебатирам, сакам да учам нови јазици. А многу сакам да одам на кафе и да гледам добро филмче и да одам на шопинг у Сити Мол, поготово кога има нова колекција у Зара. Шо ме гледате сега, шо? Вие не ќе у Сити Мол додете? Абе, ај сега. Можам да се кладам, дека кога ќе бидат нови сега попусти пред нова година, сите доеден има таму да ме видам. Ама добро. Што друго сакам да направам? Сакам да јадам италијанско и мексиканско. Сушност па сакам многу работи. Сакам се. Имам преголеми амбиции за мојата иднина. Многу желби. Но како да знам која желба е онаа вистинската? Како да знам на која желба треба да и се посветам? Вистина е дека животот ни нуди многу патишта. Но како јас да знам кој пат е правилен? Како на мојеве 17 години да одберам само една работа и луѓе една работа, кога има толку премногу работи што сакам да ги правам? А пак, како јас да знам дека и на 40 години ќе ме интересираат истиве работи? Да, и затоа и луѓе знаат да ми кажат, Ангелина, у тебе ќе е проблемов, многу си неодлучна.
Јас секој пат ќе се согласам со тоа. Вистина, неодлучна сум. Но таа моја неодлучност не доаѓа од што не сакам ништо, туку од што сакам многу. Давам многу, затоа и очекувам многу. Но не само од животот, туку и од луѓето. Може би токму тоа е мојот проблем, што постојано се трудам да го гледам полниот дел од чашата. Тоа што очекувам секогаш премногу. Да, ете, тоа е мојот проблем. Но сметам дека светот може да биде многу подобро место за живење. Затоа и волонтирам и постојано учествувам на некакви фестивали, значи многу ретко кога може дома да ме сретнете, значи надвори да грми, да врне, значи јас сум некаде. Ама зошто? Затоа што јас сакам да го правам тоа. Јас го сакам животот. Тоа мене ми исполнува, ме прави среќна. Јас уживам во тоа. Бидејќи човек кој не ги прави сите овие работи, тој не го сака животот. Тој е депресивен. Ама па, некојаш навистина знае да ми е тешко, бидејќи никој не разбира колку е тешко да седиш 7 часа у школа и потоа таман си дошол дома, повторно да треба да одиш на некоја активност, а да не заборавиме и домашните кои треба да се напишат и тестовите кои магично успеваат да ми се насоберат, а и собата, каков хаос ми е. Или па, кога класната ми се јавува на телефон, Ангелина, кај си? Зашо па не си у школа? Шо преш? А на Ангелина е многу поинтересно да не е некој фестивал колку на часот по химија, ама мама ти не си слушнала. Целиот овој стрес ми прави да се преиспитувам, па дури некојаш да си речам, дебе Ангелина, и на ова се успеа да се пријавиш, ти дома не знаеш да си седиш малце. Ама па луѓе па, кога седам дома, се осеќам како да не правам ништо. Се осеќам безкорисно. Некојаш ќе си речам, може стварно треба да се откажам, но потоа ќе ми текне дека откажувањето не е опција. Не е опција, бидејќи сите ние треба да работиме да излеземе од онаа комфортна зона. Бидејќи само така ќе може да најдеме што нас не прави среќни. Времето брзо проминува. Животот е краток, сите знаеме. Никогаш повеќе нема да сме на овие години. Во староста, само сеќавањата се оние кои ќе останат со нас. А ништо не може да направиме, затворени во една коцка меѓу 4 ѕида. Да, може би тукму и за тоа се јавува овој мој проблем со неодлучноста и преголемата амбициозност. Но крајот од денот пак, зарем не се со новите и желбите тие што не прават нас среќни? А што би бил животот без среќа? Зарем сите ние, ама баш сите ние, не сме гладни за среќа? Леле, колку дошло саат бе луѓе бе, па јас пак каснам на работилница у МКЦ, ајде да се видиме. Па, се мислам ја за последно време, зошто луѓето повеќе не се трудат? Зошто се задоволуваат со малку, со подпросечност? Зошто ние стагнираме? Сите се жалат на својот живот, плата или здравје, но никој не се обидува тоа да го промени. Мрзеливо си ги извршуваат своите обврски и потоа си ја земаат дневната доза на лесни задоволства кои само ќе ги направат уште понепродуктивни. Гледаат телевизија, вести, следат нови и банални трендови. Кај помладите, ова и полошо за тоа. Целодневното гледање на телефон ги прави подчинети, робови на своето време. На млади години стануваат подложни на секакви зависности, алкохол, коцка, дрога. И ако младите се нашата иднина, па каква линија ние ќе имаме ако таа младина оди по патот на самоуништување? Мојата генерација од која јас се срамам, веќе за ништо не се интересира. Скоро никој не спортува, живеат нездраво и бедно и зависници се од брзите задоволства. И наместо да си ги решат проблемите во својот живот, не ги мрзи и се фокусираат на туѓите. Попрво би да се влюбат и хипнотизираат на дистракциите и задоволствата, отколку да се потрудат да се променат. И едноставно се како снегулки. Сите се нежни, сите се жалат, сите лесно си ја губат контролата. И
тоа има последици врз менталното здравје. Има се повеќе луѓе кои патат од депресија или анксиозност, чии симптоми само ги ублажнуваат со лековите кои им ги дават. И за жал се зголемува црната хроника на самоубиствата на младите. Па не сакаат да прифатат, не ни може да видат дека нивниот живот е подарок и дека за него се одговорни тие, само тие и никој друг. И ви кажувам, тие снегулки, тие се навистина лоши личности. Своите маки, својата вина и се што им се случило во животот го префрлаат на други. Кога не се согласувате со нив, се однесуваат како деца. Нивната омраза кон светот во кој што живеат е рефлексија на нивниот мизерен живот. Додека нивната омраза кон себе си е рефлексија на вината за тоа што си преживели ужасен живот. И не гледаат пинаков пат по тој на задоволството. Сите имаат избор дали да бидат лоши, мрзеливи и едноставно нездрави личности или не. Ама никој тоа не сака го прифати. Сите станавме безумни роботи, сите изгубивме слободната волја и едноставно нашата младина се губи. Младите со тоа што го користат телефонот од 4 до 8 часови дневно не прават ништо. Само се ограничуваат себе си на безкорисни информации и на губење на своето време. На училиште секој го користи телефонот за непотребни работи. Па не можат ли тие ученици да искористат позитивната страна на технологијата и можноста која е пред нив да научат како да започнат бизнес, како да се живее здраво, како работи училиштето, системот и законот. Секој има потенцијал да го направи, ама го користат тој потенцијал во активности кои се тотално безкорисни. И ова мора да се промени. Мора да почнеме да се го цениме времето. Сметам јас лично дека секој може да се промени толку доволно се потруди за тоа. Бидејќи да сакаш нешто да се промени не е доволно. Треба и да се делува. Треба да се прекине со бескрајното гледање на мини видеа кои ги го уништуваат фокусот. Треба да се прекине со секоја зависност што е можно побрзо. Да се отфрли тој лежерен живот, да се отфрли прокрастинацијата и бездолничењето, лошите навики и аспекти од животот да се заменат со добри. Да се храниме здраво, да се стане поактивен и физички, и психички и да почне да се истражуваат сите области општествени, здравствени, историски, финансиски и така натаму. Да почнеме да ги расудуваме нештата кои ни се пласирани со цел да ни се развие слободниот ум и слободната волја. И само така ќе бидеме во контрола на нашиот живот и ќе бидеме неограничени во тоа што сме, што сакаме и што можеме да бидеме. Благодарам. Добро вечер, почитувана публико. Јас, Ана Стоименовска, живеам живот на чиј пиедестал се истакнати само проблемите. Секој ден на вести слушаме за разни нови проблеми, но не и за решенија. Сите се тука да истакнат што им пречи, но никој не се запрашува зошто е тоа така. Големиот рекорд што убедливо секоја година го достигнуваме и успешно го одржуваме е оној со загаден воздух. И тоа не е за похвалба. Можеме да имаме најдобри рекорди во музиката, можеби во образованието. Тука и глумата. Се разбира дека и во науката. Наместо нашиот придонес да го даваме во овие дисциплини, ние даваме влог во загаден воздух. Но кој е виновникот за тоа? Се разбира дека самите ние. Веселите и магични бои на природата се претворија во сивило. Насмеаните изрази на лицата ги покрија маски, а луѓето
Луѓето веќе оддамна се затворија во своите домови за да го заштитат своето здравје. А зошто е тоа така? Јас би рекла, бидејќи живееме во еден сив балон. Свесни дека доколку не ја промениме бојата на тој сив балон, крајот ќе ни пушти само една блага насмешка. Продолжуваме да тапкаме во место, продолжуваме работите да ги водиме во неповрат. Ако размислиме подобро, не е доволно проблемите да ги пишуваме само на нашите Facebook профили и да очекуваме решенијата од небо да ни паднат. Секој од нас треба да биде пример во општеството, во кој сите ќе можат да се огледаат. Слушайте го сега ова. Што ако ви кажам дека секој ден се гушиме во магла, смог и чад? Што ако ви кажам дека токму загадениот воздух е причината за мозочните удари, за срцевите заболувања, за ракот на белите дробови, за акутните и хроничките респираторни заболувања? Што ако ви кажам дека само од 2012-та, од воспалување на белите дробови, од нерегуларна работа на срцето, од кашлици, од астма и од други заболувања, боледувале над 70.000 луѓе кои поминале 529.773 дена во болница, од кои најголем дел од нив биле токму во нашиот главен град Скопје? Што ако ви кажам дека над 1300 луѓе во земјава умираат токму од загаден воздух и дека 80% од заболените во болниците за белодробните заболувања се токму децата? Дали децата ќе страдаат заради нашата несовесност? Дали јас, како 16 годишно девојче, треба да бидам гласот на општеството и наместо да уживам во животот и да го живеам детството безгрижно, треба да ја кревам свеста? И јас џабе кажувам, кога тоа што го кажувам не стига до ушите на тие што треба да го чујат. Едно ќе ве прашам. Дали овие информации не ви будат желба за промена? Зарем не сакате наутро да го отворите прозорецот од вашата соба за да ви влезе чист воздух? Зарем не сакате викендот да го поминете заедно со вашето семејство во природа, во тие зелени површини кои останале, дишејќи чист воздух? Зарем не сакате да живеете живот, не мислејќи дали вашиот организам ќе се избори со тие штетни честици? Ќе бидам искрена. Имам една желба голема. Сакам чист воздух. Некогаш ќе се запрашам, зарем барам премногу? Зарем не сме заслужиле за толку? Моите бели дробови се исцрпени, а верувам дека и вашите. А јас пак ќе се запрашам. Кој ми го зема правото да дишам чист воздух? Ви благодарам. Едно од најчестите прашања што секој човек, барем еднаш во својот живот си има поставено, е која е смислата на животот. На оваа тема сум слушнал многу различни размислувања, кои сите се сведуваат на една иста основна премиса – успех. Од тука кај мене се појави една друга енигма. Што е тоа успех? Разменувајќи ги различните ставови и мислења, сватив дека во суштина дефиницијата за успех е многу субјективна. Не може некој или нешто да го дефинира успехот за нас. Тоа е нешто што самите треба да го дефинираме, бидејќи самите треба да постигнеме. Со овие тешки прашања јас се соочив многу одамна. За жал, мојот татко почина кога јас имав само 8 години. Периодот кој што следеше беше најтешкиот период на мојот живот, кој што истовремено представуваше и своевидна екзистенционална криза. Инспириран од бескрајните урбани легенди
за неговата интелектуалност, остроумност и амбициозност, себе си се запрашав за оние суштински прашања. Зошто сум јас тука? Зошто е било кој од нас тука? Па дури и како јас би го отсликал големото финале на моето време на оваа земја. Дојдов до еден интересен заклучок. Без разлика со кого и каде, во тој момент, би сакал во еден момент, во еден блесок, сите најубави моменти од животот да ми поменат низ глава. Да можам да кажам гордо дека да, Димитар, ти на вистина живееш. Па да се навратиме на првото прашање. Која е суштината на животот? Што е тоа успех? Нашиот народ има една поговорка која гласи: крајот го краси делото. Меѓутоа тоа не е точно. Патот кон успехот, амбициозноста, нашата решителност, дрскоста да превземеме било каков предизвик е тоа кое што ја дефинира суштината на животот и кое што го дефинира успехот за нас. И најважно од се, што не прави тие што сме. Ве благодарам. Денес ми рекоа, средношколците се уште немаат добиено удар од страна на општеството. Кој од нив знае на нас како не? Кој од нив знае како е да си на наше место? И добро. Сега јас разбирам, тие се возрастни, биле на наше место, биле на мое место, добро. Но само затоа што биле на наше место, не значи дека знаат како е да си дел од младината на денешната држава. Јас, лично, за една година ќе бидам возрастна во очите на државата. Јас ќе бидам таа што ќе може да донесе одлуки кои ќе сменат положбата на истата таа држава. Кој се тие мене да ми кажа дека јас не сум добила штакани за општеството? Затоа што не сум возрастна, не значи дека не сум се соочила со проблеми поголеми од мене. За нив, све што нас направи нас е само производ од социјалните мрежи и интернетот. За нив сепак не сме само играчки, делови од некоја нивна игра. Главен изговор, кај возрастните нормално. Ти си дете, а што знаеш ти, во што се разбираш? Но потоа ќе се деси некој проблем и тие ќе дојдат. Но веќе си возрастна, стварно треба да престанеш вака да се однесуваш. Јас веќе не разбирам кога сум дете, а кога сум возрастна. Тие од нас одземаат и додаваат како да сме само некој платно за кроење. И добро, зошто јас да треба да ги слушам? Затоа што сум млада? Па јас цел свој живот сум млада. Имам само 17 години, луѓе. И добро, поминај тоа. Ми рекоа, после тоа, ти ќе бидеш успешна само кога ќе постигнеш оноку како што постигнале твоите родители. Во денешната држава, јас себе си ќе се рачунам за успешна доколку успеам да постигнам било што, земејќи ги стандардите стави на денешните млади. Еве пример. Јас решив дека сакам да сум сликар. Сликар? Па тоа нема пари. Знај нешто друго, најнешто друго. Добро, моден креатор. Моден креатор? А што знаеш ти да креираш, лудо дете? Добро е да ќе бидам актер. Актерка! Смени си идеите и направи нешто корисно со животот пред да биде превоз. Јас да се сменам? Зошто јас да се сменам? Јас уште не сум успела да дознам ни која сум, ни што сакам, а тие мене веќе сакаат да се сменат. Па што е тоа? Тоа не е нормално. Тие се луди, а зборуваат за мене како јас да сум. Како јас да треба да се сменам, а не нивниот расипан систем. Ми кажа дека сум лоша, пред јас да успеам да бидам било што. И тоа, сега ми кажам, дека сум и лоша, и расипана, и неталентирана, и млада, и стара. Во исто време се разбира, знаете, јас тоа све. А зошто јас не да ги слушам? Зошто јас да треба да добијам нивно одобрување, но тие не треба да добијат мое? Што е тоа? Тоа е лудо. А да бидам искрена, и стварно не ме интересира што имам да кажам. Возрастните за мене се само деца кои пораснале малку повеќе.
Ништо специјално. Сепак, тие се само возрастни. Јас сум Теодор Гавриловски. Имам 16 години. И денес ќе беседам на тема која секогаш ме интересира. Од секогаш ми спомнувале за начинот на кој нашиот народ се соочува со проблемите кои ги има. Секогаш ме фрустрирала инертноста за која слушам. И затоа сега се прашувам зошто е тоа така. Но еве уште да се навратиме. Мирна летна вечер. Учитам легендарното дело Хамлет од Шекспир и само се прашувам како може Хамлет да биде толку понесен од својата правдолюбивост? Како толку брзо одлучува да стане човек кој е толку решен до крај да ги расчисти своите сметки, убеден дека на патот само смртта може да го запре? Во делото Хамлет станува збор за младиот дански принц Хамлет, кој се соочува со прераната смрт на својот татко. Одземена му е можноста за доаѓање на власт поради бракот во кој стапуваат чичко му со неговата мајка. Разгневен, тој бара начин на кој ќе си ги задоволи своите мотиви. Разборитоста, одлучноста и имање на цел водилка пред себе се одлики на неговиот разборек менталитет. Токму овие методи во делувањето ги споредувам со односот на македонскиот народ кон проблемите со кои се соочува, ставот кон падот на вредностите, несериозноста кон моралот, генералните норми и евазијата на санкциите во нашето општество. Кај нас, доминантен менталитет кој не инспирира, се одликуваме со инертност при соочување со било каква нелагодна ситуација. Не само што девизата наведена глава сабја не ја сече, не е водилка, туку се повторува на генерации како символ на борба со дивок отпор. Тоа е нашиот начин на соочување со се што е газело, малтретирало и унижувало со векови наназад. И не само што сме обележани со знакот благост по дух, со кој се гордееме, туку одиме и чекор понатаму во млакоста и во неделувањето. За главна цел се смета смиреноста по секоја цена, не бранувањето на веќе матната вода, наоѓањето на некој спокој во неспокојот, само да се најдат некои пригодни услови за извршување на некои лежерни активности и живуркање, а се лажеме дека имаме спокој. Нема спокој во живење во недоискажано, недоволно добро, неглаво и неразчистено. Типичен пример сме за парадоксот на рипл ефектот. Прашани дали би сакале да се вратиме во времето, да ги промениме нашите постапки. Ние инстинктивно одговараме дека сакаме, но сепак стравуваме дека и најмала промена во однесувањето во минатото би можело да создаде иреверзибилни промени во сегашноста. Па како тогаш истите ние не сме свесни дека и најмала идеја, најмала иницијација на промена кон позитивно во сегашноста би можеле да станат двигател на нешто големо и животопроменувачки позитивно во нашата и во иднината на нашите деца. Генерално, народот чувствува дека патот кон промените во општеството е прекумерно долг за да се вложи труд да се изоди. Не постои мотив, некако вид на нагон иницијатива за обединување на населението во овид за искажување на генералното незадоволство со општеството. Секако, пасивноста, инертноста, слабиот здив на храброста. Сето ова е слика на еден народ кој со векови е толчен и угнетуван. Народ кој е казнуван за секој глас кој го крева. Народ кој со векови веднал глава пред препреките, убедувајќи за себе си дека не е доволно добар, храбар, не е доволно умен и не е доволно способен. Нема објаснение доволно големо да не убеди дека не можеме да забележиме кога нешто не чини. На нас младите е да слушаме со сета ментална и физичка снага да се обидеме да станеме носители на општеството. Ние пак, кои ќе го носиме овој општество на раце, кои ќе грабиме низ животот, не треба да веднеме глава пред недовршеното, не треба да чуваме неискажано, не треба да толерираме недоволно добро и не смееме да замиршиме пред нечестното и неразчистеното.
Ние треба да се обидеме во себе, да разбудиме исконската сила која знаеме дека ја поседуваме. Карта ни е врела, умот е способен, силата ја чувствуваме во сршта на младоста. Гордоста ни е во гените, душата е силна и истрајна, храброста е тука во срцето. Само треба да се одважиме и да ги повикаме. Ви благодарам. Добро вечер, почитувана публико. Моето име е Матеа Огњановска. Сега, вака кога ве гледам во доволен број, мислам дека сте доволно многу за да ми одговорите. А моето прашање до вас е, што мислите? Дали ние имаме држава? Епа вака, според мене, ние имаме се само држава не. Сега ќе си речете дека може ставовите кои ги тврдам се многу груби. Епа вака, чујте ме што имам да ви кажам, да видите како сум дошла до таков заклучок. Например, да ги земеме луѓето во денешница. Зошто се толку тмурни, ладни, монотонични? Каде е она севдолюбие што некогаш постоело, а сега веќе го нема? Порано брата си последната пара би ја поделил, но и сега тоа веќе го нема. А што да кажеме за уметниците, музичарите, литературните дејци, кои со дипломи работат во супермаркети, а криминалот се повеќе и повеќе е застапен на секое поле. Бума доктори, подпишуваат Хипокритова заклетва на онкологија, што прават? Продаваат расходи. Гори болница, умираат 40 луѓе. Никој ништо не кажува. Гори автобус, повторно мртви тела. Повторно никој ништо не кажува. Постар брат си го силуваат малото братче. Таткото собственото дете си го спушта во гроб и повторно ништо не се менува. Што мислите, нели го достигнавме до мото? Абе човека око би откорнал без да не се откаже од фотелјата. Уште колку болници треба да изгорат без да ни дојде памет? Уште колку деца живи и мртви треба да влезат во гроб за да ни дојде памет, бе? Ова е мизерија, ова е хаос. Со еден збор ова е дното на системот. И сега никој ќе си речат, ние не мучиме. Те се власти, ние мораме да молчиме. А дали ако таа мајка молчи, некој ќе го врати детето? Дали ако таа баба молчи, некој ќе го врати внучето? Ова мора да престане. А само ние сме тие кои ова можеме да го запреме. Што ако не е наше или ваше, треба да го оставиме на хиените? И сега ќе ме прашате зошто имам таков став дека нашата држава е пропаст? Па зар вие не сте самите свесни о какво беда од општество живееме? А знаете ли колку убава мисла кажал Бранимир Штулич? Рекол вака: беззначајниот човек тежне кон она да има власт. А што би имал нешто? Што би имал друго? Неговата цел е нешто да зграбчи, нешто да заебе. Во превод, да поседува нешто, да се покаже, да се направи важен. Инако што е? Никој ништо. Ете така, мили мои дами и господи, ние тука, се додека има овци, ќе има и волна. Благодарам. Најнапред добро вечер и од мене. Јас сум професор доктор Валентина Божиновска. Благодарам драги родители, драги пријатели што ова вечер ме удостоивте овде на Факултетот за драмски уметности. Само ќе кажам кратко на една голема реченица од големиот Десосир дека говорот е физиономија на душата на еден човек. Јас навистина мислам така дека овие луѓе што доаѓа, овие прекрасни деца кои вие ги имате, па може би некаде 20 дена се дружиме, но она што го забележавме е нивната висока интелектуалност. Она што не разочара, туку напротив, не направи горди, беше дека во иднина ќе имаме таков образец на млади луѓе кои што ќе го коментираат општеството и особено ќе знаат на кој начин ќе го прават тоа.
Ни беше важно да ја видиме нивната интелектуална моќ, нивното размислување и да видиме до каде ние како образовен систем сме вложиле, сме бризгале во нив енергија и утре ова општество да го подкренеме и да биде вистинско место за живење. Размислувавме многу за наградите. Всушност, ние тоа го правевме цело време додека траеше оваа обука. И решивме дека, бидејќи се ближеше празникот на Свети Климент, дека тоа треба да бидат сребреници од нашиот голем апостол, апостолот, меѓу другото и голем реторичар кој описмени Европа. Работевме и за Демостен, зборувавме и за големиот Аристотел, бидејќи ние тоа го работиме овдека. И си рековме дека тоа ќе биде сребреница од Свети Климент и особено од Александар Македонски, затоа што беше обучуван од големиот Аристотел. И сега, ова е многу тешка задача на секој професор на Факултетот за драмски уметности. Првата награда за успешно завршена обука на беседништвото на Факултетот за драмски уметности со професор доктор Тихомир Стојановски, јас и нашата демонстраторка, веќе идна професорка, актерката Јована Спасич, ја добива Теодор Гавриловски. Тео ни изненади со моќта на текстот, напишано особено не вознемири, оној дел кога беше споредбено со Хамлет и така натаму, неговата жестина, подготовката, редовноста, размислувањата и така натаму. Ево, да продолжите и понатаму, еден ден ние ќе бидеме многу возрастни, а вие ќе видите некој успешен правник, можеби доктор, и ќе се сеќавате дека можеби човек е завршен, ако не знае да говори, ако не ја знае пораката да ја впие и да ја каже, да биде центар во светот, тогаш џабе сме завршили факултети. Повелете ја дипломата и повелете сребреникот од Свети Климент да ви ја краси вашата соба. Тео? Задачата станува си уште тешка. Првото место е поделено. Зошто? Затоа што многумина има што се откажа во оваа трка на беседништвото. И имавме падови, па имаше успеси во текот на пробите, некогаш имавме добри текстови, некогаш тие паѓа, па се видоизменува, но денеска навистина Димитар Георгиев не погоди со неговиот текст. Димитар, го делите првото место со првото. Сте живи и здрави и да продолжите во беседењето, ве гледам секоја вечер по телевизиите. Второто место припадна на младата, мислам 16 години дека има, Ана Стојменовска. Проблемот со загадениот воздух, Анче, браво. Ви благодарам и за присутноста. И разговаравме за Матеја, која исто така го дели второто место, во која има многу енергија, многу актерство, на самата по себе голема актерка. И Матеја, со среќа, вие го делите второто место. Третото место е на, исто така, ние нарековме нашата шмизла во наводници, бидејќи Ангелина навистина не забавуваше од самиот почеток и таа навистина беше цело време редовна и имаше повеќе поместување на текстот, навистина беше брилјантна денес. Ангелина се И третото место, кој од самиот почеток морам да признам дека беше прв готов со текстот, прв го имаше научено текстот, првиот не многу експериментираше, морам да признам, си држеше до собствената, до собствениот принцип, до собствениот начин на тоа како се беседи. Тоа значи дека понекогаш примаше, но понекогаш седеше помалку затворен. И третото место за Александар Тасевски.
момче која влезе во спрега со возрастните, која јас напати помислував дека е некаде, бидејќи е меѓународна паралелка во Јосип Брз Тито, таа имаше еден малку акцент на девојка која ни доаѓа од Америка или од Англија и така имаше поместување на личниот акцент, но секогаш не забавуваше, беше фантастична и она има специјална награда за еден редок и искрен настап. Симона Тоа е се. Се надеваме дека скопските фестивички вечери ќе прераснат и денови, ќе прераснат во традиционално собирање, дека ќе имаме не само од Георги Димитров, од Градежниот училишен центар, имаме од Јосип Броз Тито многу, имаше многу, но немаше време и некако останавме, ова беа, како да речеме, трката последни која ги заземаа својата цел. Ви благодариме, драги родители, драги пријатели, бидете ми секогаш гости на Факултетот за драмски.